Минатиот меч, почитувани љубители на фудбалот, во најголем дел нападите на Вардар се одигра. Оу, еве еден контранапад на Љубанци со број 9 во и гостите водат со 1 спрема 0 со голот на Дуков. Испадна целата одбрана на Вардар по извонредното проигрување од Симонов. Дуков се најде очи во очи со голманот Ристески, кој беше немоќен да стори било што. И во 32-та минута Љубанци во Неготино води со 1 спрема 0. Стрелец на голот Дуков по одличното проигрување од Јанакиевски. И во секој момент може да очекуваме да биде означен крај на првиот дел од натпреварот. Еве убава можност вардарци да го изведат последниот напад во првото полувреме. Повторно по десната страна, центар шут. И 1 спрема 1. 1 спрема 1. 1 спрема 1 во судиското надополнување. Стрелец на голот Иван Ивановски со број 17. Вардар израмнува и заслужи ова прво полувреме според шансите да биде резултатот нерешен. Ова ќе им даде психолошка предност на неготинските фудбалери по неговиот гол. 2 до 3 минути до крајот на регуларните. Добар пас на Данаилов. Дали е ова гол? И 2 спрема 1 за Вардар. 89-та минута. 89-та минута од мечот, 2 спрема 1 за Вардар. Прекрасна асистенција на Данаилов. Најдов е стрелец на голот. Прекрасна акција во два потега на Вардар. И сега им се враќа цело тоа лежење на фудбалерите на Љубанци. Одушевување на преку 2500-ната публика од Неготино.